Ова не се активности кои можат експресно се реализираат за само една година. Не, се работи за повеќе годишни зафати, кои сепак ги нема во агендата на Талевски за 2000 до 2070 година. Од друга страна, во програмата за развојни планови за следниот тригодишен период се наоѓаат проекти кои мораше веќе да бидат завршени и предадени во потреба. Одличен пример за ова моје тврдење е планираниот почеток за изградба на комунална инфраструктура во поранешната касарна дури во 2014 година. И покрај тоа што на тој простор веќе има изградени стамбени објекти кои се начекор до технички прием. Но, нема да може да добијат и употребна дозвола заради неизградените водовод, канализација и улици до самите објекти. Секако, ова е обврска на градоначалникот Талевски и неговата локална власт, кои средствата собрани од скапите комунали ги трошат за се и се што, освен наменски за уредување на градежното земјиште во поранешната касарна. При тоа, не е коректно да се тврди дека приоритет им се дало на зоната Жабен. Бидејќи Талевски токму затоа и е градоначалник, да изнајде начин и средства сите проекти да се одвиваат непречено, без притоа стотиците семејства кои купиле стан во поранешната касарна да станат колатерална штета на неспособноста на локалната власт.